Помина речиси година дена откако го направив документарниот запис за богојавление во 2024 Господово лето меѓу народот попознат како Водици, кога начелно се договоривме со Илјо Прентовски, првиот меѓу еднаквите членови на црковно-манастирскиот одбор на Мислешевската црква Свети Јован Крстител, манастирот воведение во храм на Пресвета Богородица и манастирот Свети Клибен Охридски, да направам документарен запис и за осветувањето на припратата на соборната црква Свети Јован Крстител, чиј камен темелник беше осветен на 20. мај 2023 Господово лето. Не пооди долго време, поточно речено неколку дена по Петровден, ова 2025 Господово лето, го зедов телефонот, го пронајдов телефонскиот број од Илјо Прентовски, задзвонив. Не пооде долго време, воспоставив телефонска врска со бројот кој го бирав. Добар ден, Илјо од село Мислешово ми треба? Новинарот Зоран го бара, проговорив преку апаратот. Добар ден, овдека Илјо Прентовски од село Мислешово. Зоране, ти ли си? Го слушнам гласот на Илјота од другата страна на телефонската линија. Јас сум, му одговорив. Како си ми, Зоране? Ме праша. Добар сум, реков. Ќе ме израдуваш или? Зачудено ме праша. Кажи им на твоите соселани дека на 27. јули, ова 2025 Господово лето, на денот на осветувањето на припратата на соборната црква Свети Јован Крстител во село Мислешово, ќе дојдам во Мислешово, му порачав. Ќе им кажам, те чекаме, одамна сите те чекаме, сите ќе знаат. Голем мерак ми направи, Зоране, мощне голем мерак, ќе им кажам уште сега, со радост ми одговори. Напад за Мислешово од Скопската автобуска станица со првиот автобус кој според возниот ред секое утро поаѓа во 5 часот и 30 минути и по речиси неполни 2 часа и 30 минути стаса во Мислешово, каде што во црковниот двор на црквата Свети Јован Крстител ме пречека Илјо Прентовски заедно со неговите соселани, кои ги превршуваа подготовките за осветувањето на припратата од црквата Свети Јован Крстител, заедно со еден од најпознатите не само во македонскиве, туку и балканскиве простори во современава наша насущна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менаџерскиот тим на продукцијата Маријово филм, професорот Драгослав Миночки, кој беше дојден по нова истражувачка мисија во Струшкава регија. Почитувани мои, утринските сончеви зраци милувајќи ја соборната црква Свети Јован Крстител во селото Мислешево, ја навестуваа празничната атмосфера, каде што, како од селото, така и од неколкуте соседни негови села, како бисер гердан се зареди народ во правец на црковниот двор. Црковниот двор набрзо се наполни со народ, каде што набрзо пристигна неговото високо преподобие, митрополитот на Дебарско-Кичевската епархија, господин Георги, заедно со дел од свештениците на Струшкото црковно наместништво. Почитувани мои, пред да го проследите документарниот запис од утринското богослужение со кое чиноначалствуваше неговото високо преподобие, митрополитот на Дебарско-Кичевската епархија, господин Георги, заедно со дел од свештениците на Струшкото црковно наместништво и соборскиот народ, кое се одржа во соборниот храм Свети Јован Крстител во чест на осветувањето на црковната припрата, предлагам да ги проследите до сегашните историографски сознанија за духовното живење не само на мештаните од селото Мислешово, туку ширум Охридско-Струшкава регија, на еден од најпознатите не само во македонскиве, туку и балканскиве простори во современава наша насущна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менаџерскиот тим на продукцијата Маријово филм,
професорот Драгослав Миношки во продолжение на оваа репортажа. Религија е поим што некогаш се користи како синоним за вера, се определува како верба во нешто надприродно, свето или божествено, како и моралните кодови, обичаи и установи поврзани со таа верба. Во најширока смисла, некои го определуваат поимот како целосна сума на одговори, дадени како објаснување за врската на човештвото со Вселената. Низ вековите се имаат создадено огромен број на религиозни форми, но денес низ светот доминираат само неколку големи светски религии. Може да се дефинира и како друштвена појава, која подлежи на некои одредени закони и може да се согледа како духовна поврзаност на една група на луѓе со некое вишо, свето битие, односно со Бог, божество. Поимот религија се врзува со латинскиот збор, односно глагол религиере, што значи да се поврзе, а за прв пат овој израз бил употребен од христијанскиот филозоф Лактанци во 4. век, говорејќи за врската на човекот со останатите други битија и со Бог. Постојат три основни пристапи по кои може да се согледа религијата како феномен, а тоа се субјективен пристап, објективен пристап, субјективно-објективен пристап. Од гледиште на објективниот пристап, религијата не може да се гледа како секоја друга појава. Додека според субјективниот пристап, религијата постои засебно во однос на останатите работи. Според третиот став, не може да се порекне субјективното, ниту пак објективното, бидејќи религијата е синтеза и на објективното, и на субјективното. Повеќето религии подразбираат учење кое се однесува на суштината, целта на постоење на сепостоечкото, а исто така, религијата подразбира и одредени облици на верски заедници, како и одредени обреди, ритуални изведби, кои се изведуваат на посветени места, односно во одредени институции, цркви, џамии, синагоги и храмови. Постојат три основни групи на теории на религијата. Религијата е изум на една, обично владеачката, привилегираната група на луѓе, како средство за заштита, и ваквиот облик на религија според оваа теорија се јавува во првобитната човекова заедница, како последица на човечкото увидување дека многу работи во природата се случуваат без негова волја и дека човекот, како човечко суштество, не може да влијае на тие појави, ниту пак да ги измени или контролира колку и да се труди, а во ваквите појави најчесто спаѓаат поплавите, сушите, грмежите, громовите и слично. Според горе наведената теорија, човекот дошол до идеја за постоење на виша сила која влијае на истото. И на тој начин настанале првите облици на богови кои символизирале единствена моќ кои суверено владеат со човековото постоење. Човекот настојувал да им оддаде чест со молитва и жртвување, што е одлика на природните религии: анимизам, фетишизам, тотемизам, браманизам, будизам, конфункцијанство и мухамеданство. Според втората група на теории, религијата е трајна екзистенцијална одлика на човекот, а според оваа теорија човекот е во комуникација со Бог уште од своето постоење, кој во текот на историјата привремено го изгубил, паѓајќи во паганство кое повторно се воспоставува со откровението Божјо, откривање, односно јавување во светот, и како откриени религии се сметаат јудаизмот и христијанството. Според третата група на теорија, религијата е човечка склоност према суеверија, која произлегла од недоволното познавање на вистинската природа на нештата. Ерих Фром смета дека на почетокот од човечката историја, иако бил исфрлен од првобитното единство со природата, човекот продолжил да се држи до тие примитивни врски, тоест преку врските со природата човекот ја обезбедувал својата сигурност. Токму примитивните религии,
во кои човекот сочувствува со растенијата и со животните, го отсликуваат неговиот стремеж да го одржи единството со природата. Од тука, во првобитните религии, животното е преобликувано во тотем. Човекот носи животински маски при религиските свечености, а човекот го обожува животното како бог. Во подоснежните фази од историскиот развој, кога се развиле занаетчиската и уметничката вештина, кога човекот повеќе не бил зависен од даровите на природата, тој ги преобратил производите на својата рака во божества. Во оваа фаза човекот ги обожавал предметите изработени од глина, сребро или злато. На тој начин, човекот ги проектирал своите сили и способности во предметите што ги изработил. Тоест, своите творби ги обожавал во оттуѓен облик. Најпосле, во уште подоснежната фаза, човекот им дал на божествата човечки лик, а тоа се случило кога тој станал уште посвесен за себе, тоест кога открил дека тој самиот е највисокото и најблагородно нешто во светот. Во оваа фаза, обожувањето на антропоморфниот бог има две димензии. Едната се однесува на женската или машката природа на боговите, а втората на степенот на зрелоста кој го достигнал човекот. Во оваа фаза од историскиот развој, најпрвим постоела матриархална фаза на религијата, во која највисокото божество е мајката, а дури потоа се развила патриархалната фаза, во која се појавил богот, татко. Постојат два вида на религија: политеистички религии и монотеистички религии. За политеистичките религии карактеристично е верувањето во повеќе богови, различни божества кои владеат во различни сектори на природно и човечко делување. Политеизмот е карактеристичен за старите, природни пагански религии и тие се повеќе ритуални обредни отколку теориски. Тие не тежнеат кон ширење на разлика од монотеистичките. Најзначајни стари религии се египетска религија, старогрчка религија, римска религија, одинизам, а и речиси сите народи на територијата на Европа пред да го прифатат христијанството, исповедале различни пагански, природни, политеистички религии кои денеска се исчезнати, со исклучок на хиндуизмот и племенските религии на тлото на Африка. Христијанството му е објавено на светот преку црквата и како црква. Црквата е неделива од личноста на Господ Исус Христос. Таа беше во Христа и собраните околу Него, тогаш кога Господ Христос беше на земјата, но и по славното вознесение Христос остана со апостолите и верните во црквата. Со тоа, тој на таинствен начин го исполни завештанието кое им го даде на своите ученици. И ете, јас сум со вас преку сите дни до свршетокот на светот. За некои, црквата е само храм во кој се извршуваат богослуженија, други под неа ја подразбираат само црковната епархија, а некои пак црквата ја сметаат за една од институциите во општеството. Не е лесно да се даде прецизно богословско одредување за црквата, зашто ниту во новозаветните списи, ниту во светоотечката литература не постои една исцрпна дефиниција. Свети Никола Кавасила, големиот православен мислител од 14 век, во своето дело Живот во Христа, во духот на големите црковни отци пред него, ја избегнува дефиницијата за црквата, но истакнува дека ако некој сака да ја види црквата, треба да види не нешто друго, туку светата Евхаристија. Откровението на црквата, според Никола Кавасила, се наоѓа во светата Евхаристија, зашто во неја е присутен Христос и затоа што во неја црквата се пројавува како тело Христово. Затоа и рускиот богослов Алексеј Хомјаков напиша: само оној што ја разбира литургијата, ја сваќа црквата. Правилното одредување на црквата треба да ги опфати сите елементи на нејзиниот живот
во чиј центар ќе биде светата Евхаристија. Од пресудно значење за животот во црквата е секако верата. Таа, според Свети Максим Исповедник, е првиот лек за нашето спасение. Верата се исповеда во црквата при собранието на народот Божји, најпрвин во крштението, а потоа и во Евхаристијата како основна тајна на нејзиниот живот. Да се исповеда верата во црквата, тоа значи да се биде прифатен од неа како заедница и да се постане учесник во целокупниот нејзин живот. Значи, со верата стануваме заедничари Христови и учесници на несоздадениот и божествен живот на Света Троица. Да се припаѓа на црквата, значи да се прифатат етичките правила кои важат за неа. За животот во црквата неопходен е висок степен на етичко однесување, зашто сведочат и житијата на светиите. Етичкото однесување во изворната христијанска смисла е всушност живот со Бога, а не само нормативно исполнување на заповедите Божји. Заповедите Божји треба да се доживеат како патоказ кон вечниот живот, а не како норми или законски обврски кои Бог им ги наметнува на луѓето со цел да ја покаже својата моќ над нив. Сите заповеди, според Христовите зборови, се содржани во двете најголеми Божји заповеди за љубовта, кон Бога и кон ближните. Според тоа, за етосот на православната црква најважна е љубовта, бидејќи таа е темел на новиот живот во Христа. Етичкото однесување и стекнувањето добродетели не треба да се доживеат како цел сами по себе, туку како средство и начин за стекнување на љубовта кон Бога, а потоа во светлината на таа љубов и љубовта кон ближните. Исполнувањето на Божјите заповеди, како внатрешно ткиво на етичкото однесување и доблесниот живот, треба да има нагласен евхаристички карактер и смисла. Исполнувајќи ги само на тој начин заповедите, верните можат да ја доживеат црквата како заедница на Бога и луѓето, во која како смирени работници на лозието Господово ќе остварат единство со Бога, што всушност е крајна цел на христијанскиот живот. Важен елемент во животот во црквата е и нејзиното исцелително дејство. Во црквата луѓето се исцелуваат од гревот, страстите и болестите. Во неа, според зборовите на Свети Кирил Ерусалимски, се лечи и исцелува секој грев. Меѓутоа, треба да се нагласи дека црквата лечи не со она што го има, туку со она што е. Според Свети Никола Кавасила, она во што учествуваме не е само нешто што му припаѓа на Христа, туку тоа е тој самиот. Црквата им го нуди на верните лекот на безсмртноста, кој според Свети Игнатий Богоносец е светата Евхаристија. Во неа, како собитие, заедницата во своите души ги примаме не зраците и светлината, туку самото сонце, тоест Христа. Затоа, и учеството во литургијата подразбира учество не на одвоените единки, туку на сите верни кои ја сочинуваат заедницата на светите во единиот свет, Господ Исус Христос. Карактеристично обележје на црковниот живот е проповедта. При вознесението, Господ Христос на апостолите им дал заповед да проповедаат по сиот свет. Одете и научете ги сите народи. Проповедта е предуслов за верата и познавањето на Господа Христа, зашто како ќе го призоват оној во кого не верувале, како пак ќе поверуваат во оној за кого не чуле, а како ќе чујат без проповедник. Важноста на проповедта ја нагласува свети апостол Павле кога вели: ако со устата го исповедаш Господа Исуса и со срцето свое поверуваш дека Бог го воскресна од мртвите, ќе се спасиш. Смислата на проповедта на Словото Божјо е во единството на верните со Господа Христа, односно со Бога во Христа, што и треба да биде содржина на проповедта. Заради тоа, нејзиното место во литургијата е веднаш по читањето на Евангелието
кое ги воведува верните во единство со Словото Божјо, а ова единство во потполност се остварува во светото причестување, во заедницата со телото и крвта Христови. Сите наведени елементи на животот во црквата доаѓаат до целосен израз во Евхаристијата, која е тајна на единството на Бога со народот негов и во која се согледува суштината на црквата и вистинското назначение на светот. Суштината на црквата не е во тоа да пренесе само известни уверувања или идеали, ниту да наметне одредена дисциплина, ни да ги подобри условите за живот, туку да го објави и даде новиот живот во Христа. Литургијата, како основна тајна на црквата, во овој век ја предочува содржината на животот во идниот век, кога Бог ќе ја открие потполната вистина за себе си. Во Царството Божјо, Бога ќе го гледаме лице во лице и ќе дојде до полн израз нашата вера, етичкиот живот ќе добие исполнување во средбата со владиката, сите достојни се стекнат немирливо здравје, а на сите благовестници јасно ќе им се покаже Господ на славата. Друг критериум за одредување на црквата е дека таа е заедница на народот Божји во Христа. За значењето на заедницата, за христијанскиот живот во црквата, јасно говори една древно христијанска изрека: еден христијанин, ниеден христијанин. Бидејќи црквата е заедница и собир на мнозина или на сите, неа не може да ја зачинува еден христијанин, па нека е и најсовршениот. На суштината на црквата, како собир на повиканите, или поточно на оние кои се одзвале на повикот Божји и кои ја прават заедницата со Бога, укажува етимолошкото значење на грчкиот термин за црквата. На поблиско одредување на црквата како собир на народот Божји во Христа укажуваат и називите кои се среќаваат во Светото Писмо: собор на светиите, тело Христово, Божји дом, заедница на Светиот Дух, а за взаемната поврзаност на Христа со верните јасно кажуваат представите за Христа како лоза и верните како прачки, за Христа како темел и црквата како градба. Во Евхаристијата, како тајна на идниот век, со верата и покајанието, со исполнувањето на зборовите Божји и действителната љубов кон ближните, верните доаѓаат во најприсно единство со Господа Христа. Оваа вистина ја нагласува и свети Иринеј Лионски, велејќи: нашата вера е согласна со Евхаристијата, а Евхаристијата ја потврдува нашата вера. Во литургијата, според зборовите на свети Никола Кавасила, го наоѓаме она што црквата ја прави единствена и потполно различна од сите други заедници во општеството и различна од сите други религии. Светата Евхаристија, како средиште на животот во црквата, има за цел во неа да оствари единство на сета твар со Бога и сиот свет да постане едно тело Христово црква. Аки пак во мир да се помолиме на Господа. Господи, Боже, заштити не, спаси, помилуј и запази ме со Твојата благодат. Почитувани мои, документарниот запис од утринското богослужение со кое чиноначалствуваше неговото високо преподобие, митрополитот на Дебарско-Кичевската епархија, господинот Георги, заедно со дел од свештениците на Струшкото црковно наместништво, со соборскиот народ, кое се одржа во соборниот храм Свети Јован Крстител во чест на осветувањето на црковната припрата, ќе го проследите во продолжение на оваа репортажа. Твое царството и силата и славата. Ај помогнете да паркирате това. Ама да од нас не. Овде да се овде вака. Ствари има
Господи, устни ме отверзеш и уста моја возвестят пало Твојо време да му се служи на Господа, благослови Владико Свети. Помолите за нас, Помолите Владико Свети. да изпълни стопи ваши. Да помяне вас Господ Бога Царстве, Твое свидание и писне и веки веков. Благослови Владико. Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. О мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За небесен мир и за спасение нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. И за честното свещенство, о Христа дјаволство, за сивот клир и за сите луѓе да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За благочестивиот и Христолюбив народ наш да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да му помага во се и да покори под неговите нозе, секаков непријател и противник да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Ова село за секој село, секој град, секој сите кои живеат во нив, со вера да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За благотворен воздух, за изобилие на земни плодови и за мирни времења да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Преосвещенейшему и високодостојнейшему Господину нашему Георгiju, Божију милостију митрополиту Девашко-Кическому, со сејего богохранимоју паствоју, подаш Господи здравје же и спасение, и оси благое поспешение, на драги же победу и одоление, и сохрани Его на многая лета. Но предвари, ако
Посети виноградце и утврдиви, Егоже насади десница Твоја. Господи, Господи, погледни од небото и види, и посети го ова Твое лозе, и утврди го што го насади Твојата десница. Православен народ наш, да го спомне Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Архиерейството Твое, да го спомне Господ во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Блаженейшиот Господин и Отец наш Стефан, архиепископ Охридски и Македонски, и Јустинијана прва, си од свештенички и свештенодјаконски монашки чин, да го спомне Господ Бог во своето царство сега и секогаш и во вечни векови. Архиерейството Твое, да го спомене Господ Бог во своето царство, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Титорите, приложниците, дарителите, пејачите во овој свет храм, да ги спомне Господ Бог во своето царство, сега и секогаш и во вечни векови. Вас сите и сите православни христијани да ги спомне Господ Бог во своето царство, сега и секогаш и во вечни векови. Благодата на нашиот Господ Исус Христос, љубовта на Бога Отецот и заедништвото на Светиот Дух да бидат со сите вас.
славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Творче и Создателу на човечкиот род, давателу на духовната благодат, дарителу на вечното спасение, самиот ти Господи испрати го Твојот свету, со вишниот благослов на овие фрески на овој трем, да наоружана со силата на небесната помош да биде од помош на оние што ќе употребуваат за телесно спасение и заштита и подпора по нашиот Господ Исус Христос. Се осветува ова икона со благодата на Пресветиот Дух преку поросувањето со оваа осветена вода во името на Отецот и Синот и Светиот Дух сега и секогаш и во вечни векови. Се осветува ова икона и овој трен со благодата на Пресветиот Дух преку поросувањето на оваа осветена вода во името на Отецот и Синот и Светиот Дух сега и секогаш и во вечни векови. Се осветуваат ова икона и овој трем со благодата на Пресветиот Дух преку поросувањето со оваа осветена вода во името на Отецот и Синот и Светиот Дух сега и секогаш и во вечни векови. Високо пресвещеничи владико святи благослови. Благословен е нашиот Бог сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Христос вистинскиот Бог кој воскресна од мртвите по молитвите на својата пречиста мајка и на сите свети да не помилува и спаси како благ и човеколюбив. По молитвите на светиот владика наш Господ Исусе Христе Боже наш, помилуј За многу години нека е честит ден. Амин. За благословени сите помали оние што краделе се вратили во овој храм и ќе бидат спомнувани како сите ктитори во минатото, така додека постои светот и векот. На многу години. Амин. Io stare in dolgi nasce
Святому Духу и није присно и во веки веков. Амин. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Високо преосвященичи владико святи благослови. Христе Боже, благослови јас ти питие рабом Твоим сегданиње и присно и во веки веков. Амин. Честит нека е денот на многогодини и за добро да се гледаме. Амин.